Благодарам, претседателе. Добро, само на кратко, со оглед дека веќе влеговме во размена на податоци и бројки. Кога кажавте за странските директни инвестиции, мора да одговорите и зошто беа толку високи, а тоа е само ради реинвестираната добивка. Понатаму, јас не сум известен, можеби оние Google, Facebook што чекаа на граница, таа година некој ги кренал рампите, па тие камиони со инвестиции влегле во држава, па се толку високи. Но вие знаете дека економската логика говори дека ако една година имало толку високи инвестиции, веројатно заради добрата клима која што ја создава државата од аспект на реекономија, тие би се вратиле и до година, нема да паднат така циклично како што паѓаа во наредните, би рекол, години. Кога правите споредба со процентот на долгот со другите држави, не правите со моќни економии кои што имаат голема респонзивност и кои што можат да ги возвратат средствата, туку ве замолувам, правете споредба со оние земји кои што се слична економија на нас и каде што можеме да се компарираме, а тоа се Бугарија, Романија, еве ќе речам во Србија. Во Србија, вие сте познавач, веројатно некој ве брифира во тоа министерство, дека во првиот квартал од 2021 година, каде што ние имаме пад од 1,9%, Србија има раст од 1,1% и успеа оној јавен долг да го намали на 55%, а ако видиме колкава е економијата, тоа се сериозни средства од јавниот долг кои што се вратени назад. А онака, мислам дека рековте дека повторно шпекулативно ние цитираме ставки, не, јас само ги цитирав ставките од буџетот, можам да ви ги повторам. Вие најдете ги таму и видете дали ја продуцирам невистини или не. Ставките си кажуваат, ставките се напишани од вашето министерство и тука нема дилема дека растат бројките, јас кумулативно само ги собрав оние средства за плати и надоместоци, за набавка на нов мебел и за набавка на возило. Тоа изричито кажува, односно на економската логика и на еден ваш дел од говорот, дека ние сме ги намалиле непродуктивните трошења на сметка на алокација на наму каде што треба во буџетот. Тоа не е вистина, јас само прочитав зашто. Ако сте расположен, може да идеме ставка по ставка и да читаме. Благодарам. Благодарам.